Јас повеќе од 10 години давам една стандардна изјава околу ова прашање за сите медиуми, домашни и странски. А тоа е дека сакаме да отвориме диалог со Грција, сакаме да имаме диалог со Грција, дека сакаме да најдеме некоја решение, да најдеме некаков компромис со кој што ќе се надмине проблемот и дека какво и да најдеме решение, тоа ќе го изложиме на увид и согласност на граѓаните на организиран референдум. Тоа го говорив во 2005, тоа го говорив во 2008, тоа го говорив во 2012 и сега во 2015 година. Тоа го говорам и тука кога ме прашувате во Македонија, тоа го говорам и кога ме прашуваат странски медиуми. Зошто некој сакал од сето тоа да излече друг наслов, поинаков наслов, нешто што не сум го говорил, тоа сигурно има некаква причина.